вие ги гледаме и од големите врнежи и нивото на реката Пена полека-полека се зголемува, но моментално ситуацијата, како што ја пратиме од утринските часови денеска и од синојка, значи ситуацијата е под контрола. Немаме никаде проблеми и мобилизирани сме за ова. Бидејќи ми е нон-стоп сме на терен и ги посетуваме тие места кај што мислиме дека са критични точки. Одека би споменал населба Деревој, има едно место под мостот, кај што често пати ни се блокира тој пат за влез и излез на, и да нашите, кај што нашите граѓани фреквентира тука понајвише. Значи, тамо немаме проблеми, абсолютно. Едино вода има кај подвожњакот за село Фалиште, каде што не е како порано, порано имаше повише вода, денеска нема толку многу, но патот е прооден. И ја следиме ситуацијата кај што понајвише не боли, мислим не боли, мислиме дека поризично ни било од прошлата година, од 2015 година и 2016 ова година што имавме, значи што имавме поплави кај местото викано Порој, у село Шипковица, у Шарпланинските села, значи да не доаѓа до блокирање на патот, бидејќи може со блокирање на патот може да доаѓа до отсечење на уште три шарпланински села, Бозовце, Вешал и Бродец, но моментално ситуацијата под контрола, да речеме, и добре, немаме проблеми.